Исусе. Амин. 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 Татко Небесен, Боже вечен и Цару на секое создание, Ти не удостои се до овој час да бидеме живи. Прости ни ги гревовите што ги сторивме, мил Господе. О, Господи Исусе Христе, Ти благодарам што не собра и овој миг да ги кажеме нашите потреби, да Ти благодариме за се што си ни дал. Господи Исусе Христе, Те молам, Те молам, грешни сме, прости ни за секој грев, Исусе, кажи ми кој грев да го исповедам, потполно да ме исцелиш, да ја исцелиш мојата нога, моите очи. Сите демонски влијанија, Татко, да ги отстраниш од моето тело. Сите проклетства, Татко, отстрани ги, магии, се што не е од Тебе да замини и никогаш да не се враќа кај мене. Господи Исусе Христе, Ти благодарам за се што си ни дал. Се наше е Твое, Господи Исусе Христе. Ти благодарам што секој миг си со нас на сите наши патеки. Пред нас си, зад нас си, Господи Исусе Христе, не штитиш, не пазиш од секое зло. Ти благодарам, од срце Ти благодарам. Ти благодарам за Твојата милост врз нас, а не заслуживме, Господи Исусе Христе. По Твојата милост, Те молам за Твоето исцеление врз мене, врз сите во заедницата. Мил Господи Исусе Христе, биди со Ане и со низиното семејство по патот, тргни ги сите препреки на низиниот пат. Те молам за нашите семејства, прибери ги кон Тебе, Исусе. Те молам, Те молам за сите, за сите кои имаат потреба, дај му се што му е потребно. И мене ми е потребно Твоето исцеление, Твојата сила, Твојата милост, Исусе. Те молам, Исусе Христе, за сите што не поверувале во Тебе, привлечи ги кон Тебе. Раскрсти ги сите што имаат пороци, мил Господи Исусе Христе. Те молам, дај му на тие што немаат дечиња, тие што немаат кров над главата, тие што немаат, на сиромашните, Татко, дај му. Те молам, чувај не во ова време, невреме, мил Господе, од сатански влијанија. Чувај ја Македонија од елементарни непогоди. Заштити ги нашите домови, нашите имоти од елементарни непогоди. Те молам, Исусе Христе, за Твоето исцеление врз Трендафилка. Раскрсти ја од секаква болка, болест, температура. Те молам за сите мои браќа и сестри, сотрудници кои слушаат со срцето, дај му љубов, мир, разбирање. Те молам за исцелување на сите, Татко, кои имаат потреба по болниците. Те молам за Твојата сила врз нас во овој ден, за Твојата милост. Те молам, понизно Те молам, понизно Те молам, прости ми ги гревовите. На Тебе се надевам. Ти си мојот доктор, мил Господи Исусе Христе. И знам дека ќе ми исцелиш, зашто си милостив, мил Господе. И не по моја заслуга, по Твојата милост ќе ми исцелиш, Господи Исусе Христе. На Тебе се надевам, се оставам во Твоите раце. Нека е волјата Твоја, слава.